Денеска верниците го слават празникот Свети Игнатиј. На територија на Македонија овој празник е проследен со многу суеверија, обичаи и верувања, а речиси сите православни верници сметаат дека она што го правите денес, ќе го правите и во текот на целата година. Свети Игнатиј е роден во Сирија. Кога тој бил дете, според преданието, го зел Исус во прегратка и на учениците им рекол: „Ако не бидете како деца, нема да влезете во Царството Небесно.“ Поради тоа што го носел Исус во прегратка е наречен Богоносец. Богоносец се нарекува бидејќи според христијанските преданија, името на Спасителот секогаш го имал во своето срце и постојано му се молел. На овој ден започнуваат подготовките за празникот Рождество Христово Божик и затоа се нарекува и Прв Божик. Празникот секогаш е пет дена пред Божик и со него започнуваат свеченостите поврзани со зимските празници. Поголем број обичаи поврзани со овој празник упатуваат на заклучокот дека со овој ден започнуваат и новогодишните обичаи.